Вашето здравје е наша грижа. Диагностицираме до најситниот детал. Снимки со висок квалитет, минимално зрачење. Аџибадем Систина го создаде најмодерниот имиџинг диагностички центар. Магнетната резонанса за цело тело ги детектира промените кои се невидливи за останатите. Апарат за компјутерска томографија, софистицирана технологија со најмало зрачење. Флуороскопски рентген со најнова дигитална технологија. Кај нас е новиот PET-скен, унапреден со вештачка интелигенција. Сега ги имаме сите информации за 15 минути. 10 годишна соработка со најголемиот светски производител на медицинска опрема. Гарантираме заврвниот квалитет. Имиџинг диагностички центар на Аџибадем Систина.